Куманово е град со слободарски дух. Овој град е символ на мир, толеранција, соживот, но и на борбеност, непокор и носител на промени. Куманово секогаш знае да ја процени вистинската страна на историјата, но секогаш и да застане зад неа. Така било, така и ќе биде. 30-годишниот бастион секогаш беше на страната на социјалдемократијата. Успешно пркосевме на режимот и силно, храбро и без страв бевме први во борбата за промени, која кулминираше со историската победа, и тоа под паролата „За живот во Македонија“. Така и бидна. Донесовме слобода, човекови права, еднаквост, слободни институции и социјална правда. СДСМ и Куманово буквално се синоними. Куманово низ годините стана символ на социјалдемократијата и тоа СДСМ никогаш нема да го заборави. СДСМ секогаш ќе биде тука за Куманово и кумановци. И затоа не е воопшто чудно дека се вложува како никогаш досега во Куманово. Скоро секој проект во нашиот град целосно или делумно е финансиран од оваа влада. Нашите граѓани треба да бидат спокојни и да знаат дека нема да дозволиме неспособноста на општината да го отежни животот и секојдневието на Куманово. 11 октомври не беше само почеток на борбата за слобода, туку тој стана и траен символ дека заедништвото и сплотеноста се единствениот начин да се избориме за просперитетна иднина. Слободарскиот барјак на борците од НОБ, на партизаните, ги сплоти сите кои сакаа слобода, правда и социјална еднаквост, без разлика на вера, нација или друга припадност. И успеа. Тоа е примерот кој треба сите ние да го следиме. Тоа е аманетот кој што на нас ни е оставен од нашите предци. Исполнувањето на тој аманет на нашите државотворци од Илинден, АСНОМ, од НОБ е нашата денешна борба. Борба за подобра европска иднина на нашата убава татковина и на нашите вредни луѓе.